Сообраќајна незгода се случи утринава во општина Штип на булеварот Гоце Делчев, кога дошло до судир на две возила, патничко возило Астра и товарно возило Сканија. До сообраќајната незгода дошло кога патничкото возило го пресекло патот на спротивната лента и се судрило со товарното возило. На лице место беше екипата на секторот за внатрешни работи Штип, при што се изврши увид. По првичните информации, има и повредени лица, кои веднаш се пренесени во болницата во Штип. Сообраќајот на овој патен правец се регулираше од страна на полициски службеници. Се очекува и разрешување на проблемот во најкраток можен рок. Инаку на овој булевар не е единствената сообраќајна незгода, но прва е за оваа година. Ова како едно од најфреквентните места во општина Штип, постојано претставува место на злосторот, бидејќи овде се случуваат и најчестите сообраќајни незгоди. На овој булевар пред неколку години беше прегазено и дете, па после страшниот настан се изгради новиот кружен тек во оваа општина.